Русија ќе продолжи да соработува со Соединетите држави и нивните партнери кои се борат против милитантите на Исламската држава во Сирија. Ова во Москва го изјави рускиот председател Владимир Путин, кој додаде: таа соработка ќе биде во опасност ако се повтори турското соборување на руски борбени авиони. Во изјавата по разговорите во Кремљ со францускиот председател Франсуа Оланд, Путин го повтори гневот поради турската акција, наведувајќи дека во уривањето на авионот гледа како на чин на предаство земја за која Москва мисли дека ѝ е пријател. Технички средства заштита од нападење ракет, во том числе и теплова. Постојат технички средства за заштита од ракетни напади, вклучувајќи термичка заштита. Специјалистите знаат како тоа се прави. Ние не направивме ниту една. Ќе повторам, бидејќи мислевме дека Турција е пријателска држава и едноставно не очекувавме какви било напади од таа страна. Ова е причината зошто сметаме дека удар е предавнички, рече Путин, коментирајќи го соборувањето на рускиот борбен авион. Тој додаде дека во рамките на веќе воспоставената соработка со американската коалиција, руската војска ги разгледала деталите на планот на летање на авионот кој беше соборен оваа недела. Ми заране проинформирали наших американских партнеров о том. Ние ги информиравме нашите американски колеги однапред за тоа каде, кога и на кој делови нашите пилоти ќе работат. Американската страна која предводи коалицијата знаеше за времето и местото каде што беа нашите авиони и тогаш бевме удрени. Зошто им ги пренесуваме овај информации на американците? Или тие не контролираат она што прават нивните сојузници, или информациите им протекуваат насекаде, рече Путин, кој сепак наведе дека Русија се уште е подготвена да соработува. Ние сме подготвени да соработуваме со коалицијата која е предводена со Соединетите држави, но се разбира, инциденти како овие се апсолутно неприфатливи, рече Путин, додавајќи дека во спротивна Русија нема да има потреба за соработка со која било земја. Тој исто така потврди дека Русија по соборувањето на авионот ја интензивира воената активност во близина на турската граница. Русија испрати напреден ракетен систем во Сирија за да ги заштити незините авиони. Во меѓувреме турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган изјави дека Турција поинаку би реагирала ако знаела дека воениот авион кој беше соборен на сириската граница бил руски. Да знаевме дека тоа беше руски авион, можеби поинаку би го предупредиле, рече Ердоган за телевизијата France 24. Тој додаде дека рускиот председател Владимир Путин не одговорил на неговиот повик по инцидентот, кој сериозно ги наруши односите меѓу двете држави. Инаку на пресконференцијата во Кремљ, францускиот председател Оланд изјави дека двете земји се согласиле да ги напаѓаат само милитантите на Исламската држава. Западот ја обвинува Москва дека ги напаѓа бунтовничките групи кои се борат против режимот на председателот Башар Аласад, кој е поддржан од Русија.